веројатно е впечатокот кој што вие го имате за тоа каков медиум е Инфомакс, е впечаток кој што го стекнувате од надвор. Ние работиме на ист начин и кога сме почнале да работиме и сега. Јас тој впечаток искрено уште го немам. Веројатно од внатре не можам ни да го створам тој впечаток заради тоа што сме преокупирани секојдневно со работа, со следење настани, со правење анализи, со бркање на вести и на ексклузиви. Но претпоставувам дека овој впечаток кој што го има јавноста и кој што го имате вие за Инфомакс почна да станува, почна да се раѓа кај јавноста. Претпоставувам дека некаде околу локалните избори 2021, ако не се лажам. Тогаш почнавме да го менуваме, да менуваме начинот на кој што функционира медиумот. Не функционираше медиумот редакцијски, зборам канцелариски. Тогаш почнавме да излегуваме на терен, да ги пренесуваме информациите во живо, без филтер, без едиторијал, туку едноставно излегавме на терен и пренесувавме ситуацијата онака како што е. И мислам дека тоа е тоа што недостасуваше у македонскиот медиумски простор. Работите да бидат кажани онака како што се, без да се филтрираат, без ракавици. И мислам дека тогаш почна Инфомакс да станува, што би рекол, медиум кој што диктира дневна динамика на настани. Да, ние почнавме на пример на настаните, на пресконференциите, на собирите, онаму каде што беа поканувани медиуми да поставуваат прашања, почнавме да ги поставуваме прашањата на гледачите, на читателите. Значи да имаме нашата платформа, сите интернет платформи се интерактивни платформи. Ние имаме постојана комуникација со читателите и со оние кои што ги гледаат емисиите. И таа комуникација, таа интерактивност, кога поставуваат прашања кај нас во коментари, например, гледачи или читатели, ги читаме. И таа интерактивност потоа ја пренесувавме и на терен. Прашањата кои што, например, ги интересираше јавноста, а кои што можевме да ги видиме постојано, да ги гледаме на објавените вести, и почнавме да им ги поставуваме на политичарите, на општествениците. И тоа е тоа што почна да го прави нашиот контент интересен, бидејќи поставувавме прашања кои што беа од реален интерес за јавноста, а не прашања кои што беа како, нели, до сега, културни, договорени, па чеки оваа тема ќе отвориме, оваа тема ја интересира опозицијата, ај ќе ги поставиме овие прашања. Туку почнавме да поставуваме прашања од луѓето кои што не гледаат. И тогаш почна да се менува во тој дел квалитетот на информациите да се менува. Уредувачката политика на Инфомакс била, и ќе остане, претпоставувам, со десничарска идеологија. Значи, ние тоа не го криеме како редакција. Ние имаме десничарска идеологија во уредувањето. Ја не верувам во приказката дека секој медиум треба да биде апсолутно независен и абстрахиран од некоја идеолошка матрица. По мене тоа е обезличување на медиумите, обезличување на начинот на кој што се информира јавноста. Секоја информација има некаква идеолошка позадина и секоја информација може да се толкува различно од различните идеолошки гледишта. Нашето идеолошко гледиште е десничарско, секогаш било и сега во моментов е. Меѓутоа, уредувачката политика на Инфомакс исто така е и критичка уредувачка политика. Ние сме биле критички кога ВМРО-ДПМН е било на власт до 2016 година, во времето на Никола Груевски. Сме биле критички медиум, кој што добро знаеш, и кога СДСМ беше власт. И сега, ако ние сме критички настроени кон власта, тоа по некој дефолт се смета поддршка за опозицијата.
Ние не сме давале поддршка на ниту една политичка партија, меѓутоа сме критикувале власта. Таму се наоѓала опозицијата во нашата критика, апсолутно се наоѓала опозицијата, наоѓала некој бенефит, меѓутоа не сме давале поддршка на ниту една политичка партија. Сега во овој момент ние повторно ја држиме десничарската идеолошка уредувачка политика, меѓутоа сме критични кон власта. Тоа што СДСМ, например, во нас гледа, или другите политички партии во нас гледаат некаков политички ривал, тоа е нивното сваќање за медиумите во држава. Кај нас политичките партии имаат создадено една култура и едно сваќање за медиумите дека тие треба да им бидат коалициони партнери или треба да им бидат подчинети. Не е кај нас непознато национални телевизии, национални медиуми да бидат нивните собственици да бидат или дел од владеачкото мнозинство или да бидат дел од бизнис заедницата на владеачката партија. Тоа и ден денес е така. И тие медиуми функционираат како коалиционен партнер на политичките партии. Ние не сме тоа и ние никогаш не сме биле тоа. СДСМ, претходно ВМРО ДПМН, веројатно го имале истиот мајндсет, истата култура. Претпоставуваат дека можат со Инфомакс да прават коалицијски договор, условно кажано, и потоа се разочаруваат кога ќе видат дека и они може да бидат дел на удар, да бидат на удар, на критика, заради објективни причини. Мислам дека конфликтот кај нас во општеството не го ствараат медиумите и медиумските работници, новинарите, уредниците. Мислам дека тој конфликт повеќе го ствараат политичките фактори. Мислам дека помеѓу медиумските работници, помеѓу колегите новинари се уште постои одредено ниво на еснавско однесување, и кога се спротивставуваат аргументи и ставови, се прави тоа на некој културно одмерено, да кажам, аргументирано ниво, и тоа не е секогаш конфликт, ниту поларизација помеѓу колегите новинари кои што имаат различни, да речам, идеолошки сваќања. Меѓутоа, потоа например различните ставови на новинарите или на медиумите потоа се вулгаризираат од страна на политичките партии кои што предизвикуваат вештачки судир помеѓу медиумите. Тие се тие кои што ги поларизираат и ги вулгаризираат работите и ги сведуваат на ниво на овој е наш, тој е нивен. И тоа се случуваше и со Инфомакс со суштина. Многу често, например, наши ставови кои што сме ги пишувале или сме ги коментирале во емисија, другиот ден стануваат пресконференции на политички партии. На тој начин се поларизирало, например, и нашето присуство во јавност. Например, кога една политичка партија ги превзема нашите тези, тие свесно предизвикуваат лепата етикета дека, не знам, пример, Инфомакс е некак припадник на некоја политичка опција, и потоа се создава од другата страна поларизација, тие на нас гледаат, ние сме веќе етикетирани во случајов како СДСМ, тие на нас гледаат како СДСМ, па тие почнуваат конфликт со нас, и тоа така тие го одржуваат и го развиваат. Реален конфликт мислам дека медиумите не создаваат, туку партиите ги користат аргументите на медиумите или на оние новинари кои што работат објективно и критички, за потоа да ги стават во нивен контекст и да предизвикуваат поларизација. Во одреден степен, ако може да се согласам дека моменталната ситуација во медиумскиот простор е таква да ако немаш доволно, како да кажам, интересни или зајадливи информации и аргументи, тие нема да бидат земени во предвид ниту од политичките партии, за да ги користат за поларизација на општеството. Така да, од тој аспект, да, без поларизација, без конфликт, мислам дека за жал таква е ситуацијата. Ние сме сеирџиско општество.
институционалниот однос кон информациите кои што се пласира. Например, ние водиме аналитика на тоа, follow-up правиме на тоа што сме го објавили и што се случува. Се почесто информациите кои што се пласираат на овие така наречени нови медиуми или дигитални медиуми или портали, YouTube платформи и подкасти, се почесто стануваат многу порелевантни и се почесто гледаме дека постојат се иницијатори на општествени промени. Многу често се случува информација која што е објавена на некој од овие нови платформи, потоа да стане истрага, потоа да стане некаква државна политика или да стане прашање за кое што институциите дебатираат и се произнесуваат. Традиционалните медиуми го загубија својот, како да кажам, своето влијание во моментот кога почнаа да служат како коалициони партнери на политичките партии. И сега кога јавноста има алтернатива да види што е, да ги види страните на една информација, да ги види сите вистини и сите ставови, наспроти оние кои што само се пласираат и се сервираат на традиционалните медиуми, една вистина, еден став и едно гледиште, луѓето се почесто одбираат платформа каде што може да добијат информацијата и да добијат коментар од секој аспект, а не само она што им е пласирано како до сега, кој што им беше пласирано на традиционални медиуми. Тешко е да се биде објективен медиум во Македонија. Кога си објективен медиум, ти си во суштина критичен. И кога си објективен, не постои твојата страна. Например, секогаш вистината смета или на едната или на другата страна. Ние сме општество во кое што не постои реално слобода на говор и слобода на мисла. Ние сме општество во кое што постои декларативна изразена волја за промоција на слободата на говор. На сите им смета вистината. И на опозицијата, и на власта, и на тие што ти се блиски, и на тие што ти биле подалечни идеолошки. На сите им смета вистината. Така да, у Македонија е тешко да бидеш објективен медиум. Лесно е да бидеш пропагандист. Лесно е да исполнуваш желби, да поставуваш нарачани прашања. Многу е лесно да објавуваш подготвени соопштенија, текстови, анализи од штабовите, ќе ти ги пуштат, ќе ги објавиш, ќе ги искоментираш со наративи какви што ти нарачуваат да ги искоментираш. Тоа е многу лесно. Ама да бидеш објективен медиум кој што ќе им ги анализира соопштенијата, кој што ќе им поставува прашања кои што не ги очекуваат и едните и другите, и власта и опозицијата, без разлика кој е власт и опозицијата. Тогаш е тешко. Бидејќи ние сме биле под притисок и на власт и на опозиција. Ние во моментов сме под притисок и на власт и на опозиција. Ја не сеќавам за друг медиум кој што бил критикуван во исто време, медиум кој што во иста временска рамка, у размах од еден месец, има соопштение, е нападнат во соопштение на владеачка партија и по еден месец е нападнат во соопштение на опозицијска партија. Ја не се сеќавам дека имало таков медиум кај нас до сега. Така да тешко е да бидеш објективен. Ти благодарам. Ти благодарам на прашањето и на интересот.